Значи, почитувани присутни, имаме големо задоволство што денеска, ете, на наша молба да донираме по пет, односно шест слики на болниците во Велес, на градската болница и во болницата во Јасеново. На наше големо задоволство, овде денеска се присутни претставниците, односно директорите на тие јавни установи. Овде со нас, како што знаете, ние заедно де факто ја организиравме оваа изложба, и директорот на Ликовниот салон, односно на Музеј Велес, Ангел Куруновски. Значи, која е идејата на денешната донација? Бидејќи сметав дека изложбата навистина побуди интерес и во пошироката јавност и воопшто во Велес особено, сметавме дека дел од овие слики треба да останат не само за граѓаните на Велес, туку и за сите пациенти, односно посетители на овие јавни установи, бидејќи лично јас како сликар и како граѓанин сум задоволен и презадоволен од услугите кои тие здравствени установи ги даваат за граѓаните и на Свети Никола и воопшто на Македонија, и сметавме дека со мала донација ќе направиме малку разубавување на тој простор, односно на тие простори, односно ќе ги, ете така, ќе ги разубавиме и ќе ги, дали речем, модернизираме, да бидат попријатни капчиња за посетителите и за пациентите. Значи, овде се поместени 30 слики. На слободен избор на директорите ќе им дозволим да си одберат по шест слики од разни димензии за нивните установи и во четвртокот, кога веќе ќе биде размонтирана изложбата, ќе можат заедно со сертификатите, односно со имињата на сликите, да си ги поместат во своите јавни установи.